Денес имаме чест да ја отвориме манифестацијата што ја организираат нашите ученици од Гимназијата Славчо Стојменски со сиот нивен жар и ентузијазам и желба и потреба, насушна потреба за култура. Тие осмислија еден голем проект кој што ќе трае пет дена. Градот ќе пулсира во ритамот на музиката, на поезијата, на фолклорот, на сите оние културни импулси кои што ќе дадат еден посебен ритам на нашиот град. Младите имаат потреба за култура, младите имаат потреба да се искажат, да се изразат и затоа ние им ја даваме целата поддршка да прават добри дела, да ги следат идеите на Шопов, кој што исто така бил значаен, покрај тоа што бил значаен мајстор на неговото интимно перо, тој е и голем општествен работник, кој што дал свој придонес во развојот и на македонската литература, култура и така натаму. Така и нашите ученици, значи, го следат неговиот пример, сакат да ги оживеат очите на Шопов, сакаат да ја откопаат она што го закопале во тишината, да го изнесат на површина и да направат еден убав настан за нашиот град, што се надевам дека можеби ќе стане и традиционален. Настанот ќе трае пет дена, кој што е осмислен со различни и натпреварувачки делови во однос на пишување поезија, ораторство, литературен исто така конкурс имаме и во врска со тоа ќе бидат и ќе ги стимулираат исто така сите да бидат активни учесници на настанот и учениците од основните училишта, од средните училишта и мислиме дека со тоа ќе ги иницираме сите тие културни настани кои што треба да следат.